стадион. Контакт телефон 397-717. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Канал 77, специјално издание на ова радио, специјално посветено на вашата вистина. Секоја сабота од 10 до 12 часот, освен кога има, нели, изборен молк или референдумски молк, мора да молчи. А и не мора да молчи, а треба да се воздржиме, се концентрираме, се контролираме и да не зборуваме за тие работи за кои што ќе се гласа. Јас сум Столен Амов, добар ден, добро утро, уште еднаш. Денеска за што може да зборуваме друго, освен за референдумот? Што се случуваше ова недел? Референдумот во неделата, резултатот направи одредени катарзи ке едната и ке другата страна, го подели обществото дополнително. После тоа имаше изјави или ке се договориме во парламентот, или одиме на избори. Опозицијата прво се мислеше, после тоа наредните денови Мицковски кажа дека ке одат на избори, меѓутоа, ако се исполнат неколку услови, меѓу кои анкетна комисија за да ги испита случувањата, како што вели опозицијата околу фалсификатот на референдумот, чудо е малку, тие прво славеа, а немаа став. Значи ли тоа дека ако слободното убедува и на граѓаните, излезеше и гласаше 905.000, например, во полза на референдумот, значи ли дека и тогаш во МРДПН и Мицковски ке славе? Затоа што тоа е изразена воја на граѓаните, а тие немаа став, не ги насочуваат, туку слободно рекоа кој како сака да гласа, барем јавно. Добро, тоа е еден момент. Вториот момент е, не беа баш расположени во СДСМ, не очекува. Очекуваат тука некаде, ама малку повеќе за 100.000. Значи, се што ке беше над 750.000, над 750.000 гласови, ке беше на ниво на еуфорија за нив, и 800.000 ке беше пуна капа, преполна капа. Меѓутоа, после тоа, се свртеа изјавите, се свртеа тактиките. Ке вобра да помеѓу ште една интересна работа, веле ке неуспешен референдум, дека 1.200.000 на гласачи рекле не на референдум. Дека катастрофална била целата тактика, целата акција, целиот тој процес околу договорот со Преспа на Заев, и дека катастрофално и завршил на референдумот. Дека е тотален дебакл референдум. После два дена опозицијата вели дека е фалсификат дебаклот на референдумот. Не ги признава резултатите од референдумот, а вели дека се дебакл. И за да ги признаеш, колку требаше да бидат? 30.000 да излезат и од нив 5.000 да гласат за. Нема во политиката, ништо не треба да ви знаат, и само ви објаснувам некои работи што треба така меѓу редови да ги читат. Е са, се искомплицира дополнителна работата, може би за некого, може би за некого не. За некого треба порано да се случи, за некого добро е што сега, затоа што тоа дава одраз на едно неутрално, независно судство. Потврдата на пресудата на Никола Груевски од апелација тие две години, на другите осуди, на Поповски, например, намалена од 6,5 на 4,5 години за случајот Темпнели за Мерцедесот, а кај Груевски е потврдена на 2 години. Груевски даде изјава дека тоа е политички прогон. Е сад, дали тоа ќе влие и дека ќе обжали на Врховен суд? Имаме случаеви, ретки се, кај што не се оди директно во затвор, туку се чека одлуката на Врховниот суд, меѓутоа велам ретки. Обично, штом станува извршна пресудата, веднаш ги упатуваат, че ова важи за најголем дел од граѓаните во затвор, оние кои што се осудени. Дали ова ќе има влијание, како ќе влие на целиот овој процес? Имаме, значи, уште 7, 8, 9, 10 дена највеќе, ако сака да се распишат избори од страна власти. Тука е малку комплицирано. Мислите дека кај ДИК им истекува рокот, затоа што ова е привремен состав. Според договорот на главните партии, ДИК нема да биде во ваков формат во иднина, ќе се собира само месец-два пред изборите, после тоа ќе се има администрација и тие ќе се ја водат работата. Но, што го прочитав тука, кога
одлуката, кога е изгласан составот на ДИК, пишува дека нивниот рок, нивниот мандат е 6 месеци, значи некаде до јануари. И сега може да се случи проблем, ако се распишат избори, ако кандидатите кои што се членовите на Државната изборна комисија, кои што се избрани со двотретинско мнозинство во парламентот, од ФМРО да помене предложени си дадат оставка. Тоа е председателот меѓу нив и Оливер Дерковски. Но, пак читам тука, пишува во еден став дека може, доколку има мнозинство, Државната изборна комисија да работи. Значи, со 5 души од 7 може да работи. Секако тоа не е исто, ако бидат сите, меѓутоа ви читам технички како стојат работите. Комплицирани се работите, на пролет ќе има таму април, мај парламентарни избори за Европскиот парламент во Грција, постоја ќе има и парламентарни избори, ако нема и таму предвремени. Така да им се брза на сите, што ќе се случува, ќе видиме. Меѓу другото, за коментар на резултатот од референдумот, на тоа дека власта бара избори, на тоа што бара ВМРО-ДПМНЕ, на пресудата потврда на Груевски, на најавите за дестабилизација во Македонија, на реакциите на комшиите, на соседите кои што се граничат со мајтапење, еве во Србија, Бугарија малку по-нежна е така. Знам, сето тоа, барам коментар, барам мислење од вас, а имаме и 7 интервјуа, ќе ви кажам, меѓу нив, сите трајат од 3 до 7-8 минути, меѓу нив, например, Стефче Кимски, ќе ви кажам сите, лидерот на ГРОМ, Павле Тренов, Радскиот сојуз, Јупчо Ристовски, Интегра, Катерина Синадиновска, новинар, Ацо Кабранов, новинар, Сашо Одановски, новинар, Лирин Дулови, новинар. Значи, тоа се тие интересни интервјуа. На крајот, доколку имаме време, ќе вклучиме и поранешен председател на Државната изборна комисија, кој што тие работи, последните што ги зборував се околу изборите, околу правните аспекти на изборите, Државната изборна комисија ќе се обиде да ги објасни. И имаме една пишена изјава од професорот, поранешниот премиер Владо Бучковски, кој што е во странство, предава во Бугарија, таму на универзитет. Не можевме да го снимеме телефонски, меѓутоа тоа има кратка пишена изјава и ќе ја слушнете. Одрежи ми ја увод дека ме слуштал, да го слушнеме. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. 397-707, 397-727 и 397-717. Повикувачки број за штип 032. Повелете. Поздрав за канал 77 и почитуваниот Столен Омов. Малку пошироки образложенија на темите што се апсолутно и потребни, и затоа јас ќе почнам од првата во врска со референдумот. Очигледен факт е дека беше поставена цел како на една, да предпоставиме, некоја трка на 500 метри, и при тоа на крајот на тие 500 метри треба да прескокнете уште една постигната прачка, да речеме. Прешка, стиплчес, како се вика, со пречки, на 3000 метри е тоа. Со пречки, така. Добро, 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 тоа е биатлон, друго, јас на друго, сакам со друго нешто да споредам. Треба да прескокнете таа од 5 метри, а немате ни прачка од таа која се одветна должина. Значи, од земја да се дигнете 5 метри. Аха, мисте на овие скок... Сензус е поставен на 50 за перка, 50 плюс 1. И 1. Апсолутно... тешко се исполнуваат тие услови при ваква фактичка состојба. Точно е тоа дека е законски услов. Законски и посебен услов предвиден во законот за референдум 50 плюс 1. И сега, ориентирајќи се од тој факт, тој очигледно законот со тој член упатува на тоа кога се смета за исполнет цензусот. Од тука не знам како да коментирам повеќе во тој смисло, за да скратам. Тешко може во вакви услови, при таков поставен законски услов, знаете, лимитирачки услов, да тој да биде реален со фактичката состојба. Најчесто правната норма во својата внатрешна правна содржина треба да соодветствува со вистинските фактички услови во кои што правната норма и овој член треба да се спроведува. Тоа е повеќе забелешка, може би упатена на тие советодавниот тим на премиерот Зоран Заев.
и тоа е тешко осврлив. Во ниједна држава од Европската унија, почитува на столе, во ниједна, ама баш во ниједна, вчера барав на интернет и се консултирав со мои пријатели во неколку европски земји за бойкотот, дури се смеат. И тоа се смеат професори угледни од институти и факултети. Да не се, не е пријатно да кажувам од каде, ама... Ето, да ве прашам сега. Да. Дали се консултира или четвртата кога СДСМ викаше некои прашања не заслужуваат одговор? Или тоа беше друга ситуација? Да, да, логична споредба е. Споредба е логична и фактичка состојба е следна. Јас не бегам од фактите, затоа што сие се засновани за докази. Тогаш не сум се консултирал, ама без исто така тој, против тој референдум. Искрено да ви кажам. Значи, уште тогаш Столе Наумов сака да укаже дека требало нешто да се коригира во законот. И имале долго време. Меѓутоа, очигледно е политичарите со советодавниот тим на тие министри им е подобро само да се да седат на тие столици и да кажуваат дека имаме моќ и да уживаат и да се идентификуваат со таа моќ, отколку да работат на правните работи кои што ќе бидат реални според фактичката состојба за да може да се спроведат. Е, сега да се вратам. Професор од Франкфуртски универзитет почне сериозно да се смее и вели, јас не разбирам што ми кажуваш, Јордане, што е за бойкот. Па не знам што... Па јас викам абстинирање. Абе, вика, слушай, во Европската унија, во ниједна земја, ама во ниједна земја, ти тврдам одговорно, дека ние бойкот не познаваме и тоа не го сметаме. Не го сметаме за гласање. Значи, тој што излегол за и против, и кога тој веќе почна да ми зборува дека знае за Македонија случајот и дека реално и покрај тоа што макар да според мене навистина е правна пречка поради законот, тој референдум се има свои позитивни резултати и треба да се спроведува затоа што е таму иднината. Јас се согласувам, можеме да направиме уште сега и друга споредба, да речеме со каталонскиот референдум. Таму 47%, ама Врховниот суд им каже на Каталонија, Врховниот суд на Шпанија, им каже дека не е исполнет цензусот и референдумот не се признава. И тоа е факт, ние не можеме да го спориме, но реално е друго. Во Република Македонија, премиерот Заев има министер одличен за правда. Има други советодавни тела. Тие требаше да ја видат оваа стратегија. Па, внимавајте, стратегиска цела е на Македонија да влезе во НАТО и во ЕУ. От многу причини да не ги елаборираме сега. Па тие требаше да бидат свесни и на човекот да му помогнат што треба да стори се за оваа стратегија. Па не случајно во бившата ЈУ држава имавме стратегиски тимови, имавме и така натаму бевме учени како се тоа создава и на крајот како се стварува стратегиската цел. А тука тоа очигледно изостана. Јас, мене ми е многу жал, меѓутоа Македонија сепак треба да... Ова се изборите сега, што очекувате? Ке има избори, ке се договорат? Само момент. Ја мислам дека ВМРО ДПМН е прво неколку пати реков за тие трајни четири букви кои имаат трајна историска вредност треба да останат во историјата, зашто ако ги нема тие ќе видиме кои ќе биде патриоти предавник и не знам дали ќе се гласа тогаш за некои кои што имаат признак ВМРО. Тоа е собственост на сите граѓани и на историјата на Македонија. Така да по однос на новите избори, ја мислам дека секогаш кога ова криминална дружина која сака Македонија се уште ја држи во текот на криминалот на фамилијата, и тоа начело со Мицковски и со целата негова дружина тамо, тие се поприлично, како да кажам, релевантен фактор за ваквата состојба во Република Македонија, создавајќи кризна ситуација во која би се добрале пак до власта, всушност да фамилијата не одговара. За нив, тие имаат оти најмногу право на воздухов во Република Македонија, па имаат најмногу право да бидат патриоти, затоа што имале предзнак ВМРО, внимавајте, и видите, тоа е тоа нивната идентификација, а всуштински, фактички, нема поголема криминална дружина отколку се доберат до буџетот на Република Македонија. И во тој контекст, по однос на правосилнава пресуда на Груевски, сакам да го изнесам следното.
во споредба со Социјалдемократскиот сојуз, сега веќе имаме јасна слика. Социјалдемократскиот сојуз, видите, ја сочека пресудата на за овој градоначалник од овој Тутунов швертер, како цигари тамо. Боро Малборо, како вика? Тој е, како беше? Боро Малборо. Така, е така. Значи, го исклучи и фактички му препорача да поднесе оставка. Значи, СДСМ се оградува од него. Факт е дека секогаш и човек, и тргнувајќи од лични односи, камо ли во политиката, ќе ти се продаде дека ти е пријател, па после ќе испадне дека си погрешил што си се дружил со него, така и СДСМ, и нормално си тие грешки во живота, и во политичкиот живот, и сега СДСМ вика, ние се оградуваме, и кога си поднесе оставка, и ете му се ефектуира и другата условна пресуда, затоа што е за исто кривично дело, дело суден и осуден со уставна казна, не ми е јасно како тоа јавниот обвинител и виш, и основниот во Струмица и вишиот јавен обвинител во Штип, како него имале во предвид овој законски, како да кажем, услов, односно законска обврска. Па тие се императивно должни да внимаваат по службена должност. Тоа треба да одговара и обвинител, и судија, а судот па е должен по службена должност да внимава на таа работа, правна работа. Така да сите тие во пакет заедно со се него се ја треба да одговараат. И сега само треба да се ја прошири таа, да речем, истрага, односно по однос на факт на утврдување на факти, сега основа за одговорност на судиите. А за разлика од ВМРО, видите, политички бил суден Груевски. Не е дека ние го слушаме и не прави уште будали. А тоа што сите не пратил во затвор и не осудил за вратен имот кој сме го вратили на РМ, а тој е подпишан за да го украде Лјупчо Георгиевски, кој е вратен, и кога лично го сретна во судот и го направив искрено, да ти кажам, ако ми дозволиш, ајде да не кажам партал, ама баш така, му кажав и дека е криминалец, и дека... На кого, на Георгиевски? Влагал испити за него. Молим? На Георгиевски? Не, на Никола Груевски. На Никола Груевски, Лјупчо Георгиевски сепак има друга димензија. Димензија тој, како да кажам, мислам дека тогаш тој како председател, односно министр за финансии во 2001-2002, тој е прво подпишан на тој заклучок, па потоа се подпишал премиерот Лјупчо Георгиевски. Некој некого добро или знаели 20-та, или некој се подготвил. Но тоа е факт што го кажувам јас и тоа е заснован врз доказ. Побрзете, треба реклама, па слушате. И втора работа. Значи, во ВМРО ЗПМН, наместо да се огради, да постапи исклучиво, исклучиво како се да сам и да каже на тој Груевски, на Петко, Станко, Јанко, кој се сите тие да осаја, се оградуваме од нив додека не заврши судската постапка. Не, тие го скриваат целокупнава постапка и од народот, и од судот, и од државните органи, бил суден за политичко основа, малку морген. Знаете што, бидејќи тој е очигледно ги знае формулите, ајде, Столе, јас во Република Македонија, уште ова за да скратам. Јас не би дал повеќе од 12.000 денари плата. Знаеш зошто? Еве зошто, Столе. Затоа што Никола Груевски како министр за финансии се стекна со 4 стана, па испадна дека мајка му од пензијата ги купила. Е затоа јас сакам да ми објасни таа формула како тоа 4 стана без други приходи се стекнуваат од пензија. Има па, слушател на другата линија, чекате, може би сака да разговара со вас. Ало, добар ден. Ајде. Јас прво слушам, дали сакате да го прашате нешто слушателот или се согласувате со него? Толе, јас барам 10 минути како што му даде на првиот слушател. Разговарајте, ќе ви дадам, ајде. Нема да ви дадеш, така ќе ви упаѓате во збор и ќе ме прекинете во искажувањето. Му упаѓав и на негово во збор, го подпрашував. Прашите го нешто, се согласувате со него или кажете? Јас барам да си се искажам 10 минути како преходниот слушател. Со господинот на другата линија, дали се согласувате или сакате да дебатирате? Не се согласувам и сакам да си се искажам. Не сакате да дебатирате. А може да ме прашаш директно со што не се согласуваш? Јас барам да си се искажам. А јас можам да ве слушам, па јас да полемизирам директно, ама ќе одземеме многу на другите слушатели, нема смисла. Не, ако сакате вие интервју во цела емисија да си правете, правете. Добро, јас тогаш да скратам, Столе.
Добро, ај завршувате. Не е расположен да дебатира. Само да ви кажам, значи не би дал повеќе од 12.000 динари плата, затоа што ако можеш од 12.000, а мислам дека тогаш имаше таа мајка му почитувана, таа мајка, јас сепак ја почитувам како родител, имала колку пензија таму, да не ја каже формулата како тоа, од пензијата се создаваат 4 стана. А особено да ми одговорат. Добро, мислам дека јасно. Благодарам за јавањето. Доволно пријатно. Другиот слушател или реклами. Ако слушателот се согласува, имаме кратка реклама, па ќе му дадеме доволно време да се искаже. Стадион. Светлечки реклами ПАП Охрид. Изберете квалитет. pap.com.mk. Контакт телефон 032-397-707. 032-397-727. Добар ден, ве слушам, поменете. Здраво, Столе. Значи, одма да почнам со фактите. Пресудата, првостепената пресуда на судијата Добрила Катарска со судијата... Нема ли од референдумот да почнеш? Не, ве молам, затоа што се фрлија тешки, ајде да речам, небулози за обвинението на Груевот, на пресудата на Груевот. Значи, пред мене е пресудата и ќе ја читам и заедно се ќе дебатираме, ако остане време за референдум. Ве мол. А зашто, значи, зашто не ве ангажираше пет адвокати, вас да ве ангажира? Не. Груевски. Не, нема потреба. Значи, пресудено е, ќе ја прочитаме, таа е јавна, така? Се сложуваме дека е јавна? Да. Пресудата? Па сега, малце ќе прочитаме. К, О, К, цртичка, 59/17. Предметот е, значи. Скратете ги тие детали, ќе добиете повеќе време. Затоа што немаме бесконечно. Читете ги поентите, суштината. А тоа Ц, О, М, О, джабе губите време. Не, за да знаете како да ја најдете на интернет, а не да ќе после дека измислува. Значи, КОК, интернет на суд ќе влезат на страната, треба обврски име да ги објавувате. Сега, дали секој ги објавуват, не знам. Не мога, значи, без прекинување. Пресудата е на 23.5.2018 прво степена. Сега е со второ степена пресуда потврдена. Е, сега, на страница четврта, каде што пишува пресуда и образложение. Пазете, да. Зошто е крив Никола Груевски? Цитирам од пресудата на страница 4. Обвинетиот Никола Груевски сакал да користи блиндирано патничко моторно возило, но не сакал во јавноста да се дознае. Со тоа сторил кривично дело примање награда за противзаконито влијание. Се осудува на 2 години затвор и се задолжува да врати кривични трошоци од 328.700 денари. Нигде не пиши да врати противзаконита награда, нити украдени државни пари, нити примен подкуп. Значи, повторувам, обвинетиот Никола Гриевски е виновен затоа што сакал да користи блиндирано патничко моторно возило, но не сакал јавноста да се дознае. И нигде не пиши да врати украдени или примени за подкуп пари. Само пишува 328.774 денари против... Ке мора да пресуда, за да не читате селективно. Значи, не читам селективно. Толку е. Влијел, дали не влијел, шо пишува во пресудата? Пресудата, колку страни кажувам, има пресудата? Еве ви кажувам, пишува. Влијел... Колку има пресудата страни? Еве ви кажувам, влијел за тоа што сакал да користи блиндирано патничко моторно возило, но не сакал во јавността да се дозне. Страни има пресудата? Како? Колку страни има пресудата? Момент, сега ќе ви кажам. Пресудата има 244 страни. Добро, ајде, скратете. Да, нема скратете. Кажете за ова, ве разбравме. Значи, невиниот Груевски според вас за ништо е осуден. Кажете, значи, за другото, за референдумот. Еве, и за референдумот. Значи, прошлиот слушател 10 минути кажуваше за 4 стана. Нигде во пресуда јас ги немам. Нити вие како новинари не ги најдовте,
во кривично дело, четирите стана на грујо. Значи, ја беа пресудата... Имаш од антикорупцијска дека се било окей, не постапуваше по тој предмет. Значи, од 2016 јануар, 10 јануар, имаме пршинска влада и министри не зе. До сега не најдосте ни станови, ни милиарди, ни ништо. Најдосте, значи, злоупотреба на службена должност, затоа што грујо сакал да се вози во блиндирано таптичко возило. До сега е тоа најден. Точка. Е сега за референдум. За другите предмети што се во тек? За другите не сум запознат. Овој го отвори и го најдов на интернет. И зато можам да зборам во детали. Ова за изборите, за автопатите, за што беше друго? Добро, да оставиме суда да видиме што ќе каже. Нема и правосилни пресуди за другите. Не се во тек се процесите. Ајде повели за референдум. Так. Значи, ако некој не си го прочистил избирачкиот список, сега ќе фрламе и ќе сееме магла. Вака, сакам да расчистиме нешто за списокот. Нема врска со вас, а ви кажам вака. Се мешат баби и жаби. А гледам и овие статисти го кажа. Одма после референдумот, нов попис, пописот треба да... Пописот не би требало или не може да има целосна врска со избирачкиот список. Зошто? Затоа што пописот ги попишува жителите на Македонија. А избирачкиот список во него влегуваат сите оние кои што имаат државјанство на Република Македонија. Значи, државјанство може да има 2 милиони 400. А пописот може да покаже во Македонија дека живеат 1 милион и 300, 1 милион и 400. Зошто? Затоа што според стандардите на Евростат, која се прави попис, во нив влегуваат само оние луѓе кои што не се одсутни повеќе од една година од Македонија. Тие што живеат повеќе од една година надвор од Македонија, не влегуваат на пописот, не можат да се попишат како жители на Република Македонија. Како да ви објаснам? Значи, во Бугарија сега, сите што имаат македонци и бугарски пасоши, влегуваат како државјани, кои што имаат право на глас на сите избори во Бугарија и го креваат цензусот. Меѓутоа, не се жители на Република Бугарија. Одам понатаму. Например, во Соединетите Американски Држави, колку што сум информиран, државјани, не знам са прво каква е таму ситуацијата со двојно државјанство, меѓутоа, мислам дека дозволуваат. Тие во Канада што живеат, а имаат американско државјанство, тие можат да гласаат само на председателските избори во Соединетите Американски Држави. Не и за конгрес, не на локални, што е така и во Словенија. Например, имам колега кој што има словенечко државјанство, меѓутоа на локални избори не може да гласа, затоа што живее тука. Адресата на живеење му е тука. Значи, и кај нас може би така. Значи, пописот може да реши колку луѓе живеат тука, а не може да реши колку луѓе гласаат. Тоа треба Државната изборна комисија да го направи. Јас сум разочаран како може да ги избришат Талат Џафери, они викаат треба Талат и Бранко Црвенковски самите да проверат дали ги има на список. Е па они немале потреба да проверуваат затоа што претходно ги имало на претходните избори, не смениле адреса, а сега ги нема. Значи, кога чистеле, они чистеле луѓе кои што нема проблем, имаат право на глас. Ги избришале Црвенковски и Талат Џафери. Значи, Државната изборна комисија, Министерството за внатрешни работи треба да си ја преземат таа улога, да ги избришат сите мртви, сите оние кои што имат на две места ги има, сите оние кои што има начини тоа да се среди. Еден од начините е да се пријавуваш за гласање. Тој што не се пријавил, тој нема право на глас. А дали знаете зошто не е постапено така, како што кажуваат? Како не е постапено? Тоа со пријавувањето го нема кај нас во законот. Или не, да се забрани двојно државјанство. Двојно државјанство, например, имаме закони во Бугарија, мислам дека е така, во Австралија сигурно така. Поранешниот премиер беше во оставка еден период затоа што по автоматизам добил државјанство затоа што бил роден во Нов Зеланд и таму законите велат, ама уште мал се преселил во Австралија. Двојно државјанство не може човек што има двојно државјанство да биде јавен функционер во Австралија ниту во Бугарија. Треба и кај нас така. Дури има и тие што се со двојно државјанство не можат да дојдат до придобивки кои што ги дава државата, привилегии, јавни фондови и така натаму. Поставувам прашање, Суле, зошто не е постапено онака како што кажуваш ти? Значи, од 2016-та, кога тогашната опозиција со пржинската влада бараше фер услови за избори, сега сме 2018-та крајот, не е направен. СРСМ беше, и јас сум разочаран. Е така.
Крешто, зошто СДСМ? Ама сега ќе ви кажам нешто друго. Сите се на едно место, верувајте ми. Затоа што сега за референдумот го нема Црвенковски и Тала Џафери. А за локалните избори го имаш. Сега за референдумот председател на ДИК е Оливер Дерковски. Значи немајте секојаш да ја водите воденицата на страната на партијата што не ви одговара. Јас не реков ни ВМРО, ни СДСМ. Јас реков Државна изборна комисија. Таму не се само членовите на Државната изборна комисија. Таму има вработени од Правда зема не знам колку стотици луѓе се вработени. Што работат во текот на годината? Што не се поставува прашањето? Зошто не го исчистиле избирачкиот список според закон? Еве ќе ви одговорам зошто. Затоа што со избирачки список можете наред да си полните кутии, како во Стара и како во Центар Жупа, како во Арачиново, како во Боговиње, од 5 до 15 секунди по гласач. Добро, така, ајде да ве прашам. Е, така. Нели може да го наполнат и 900.000 да имат, ако сакаат? Затоа што според сите анализи, албанците излегле во многу мал број. Многу помал број од сите избори. Во Костивер, например, 30%. Излегува 45%. Зошто беа незаинтересирани? Ако сакаат да наполнат? Јас посакував да направат масовен фалсификат. Зошто да направат масовен фалсификат? Вака е најреално. Да си, ви кажам измери силите Македонија. Не, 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 не. Колку се за договор, колку се за... Сега ќе ви кажам зошто. Затоа што во масовен фалсификат ќе се фатат како полнат кути и заокружуваат дека гласале луѓе што се во странство. Затоа што тоа ќе се фатеат директно во лага. Видете, во тие избирачки одбори најголем дел се... Сите се од администрација, нема партиски припадници, членови на избирачките одбори. Најголем дел од таа администрација се уште според сите анализи од претходната власт. Е, сега. И најголем дел анализи кои ќе се направат, партиите што зборуваат од членовите на избирачките одбори не гласале на референдумот. Убаво што кажа за администрацијата. Ајде сега најнов податок за администрацијата да кажеме. Владата ја испрати ќерката на Таки Фити како представник на Македонија во Светската банка. Значи да не зборуваме за децата на Тала Џафери, на Грчев и така натаму. Ете таа е нашата реформирана администрација. Тие се нашите реформи. Дали ги видовте последните извештаи на Народна банка? Значи извештајот од јуни за надворешната задолженост и меѓународната инвестициска позиција на Република Македонија. Ке се отворите за сајтот на Народна банка. Го имам. И Светска банка, што рече, и тоа се. Светска банка, ова недела рече, долгот може да биде проблематичен. Не. Ама каже дека кризата може уште по-проблематична да биде, а дека се позитивни движењата. Сега ќе ви кажам колку се позитивни движењата. Ке се отворите, ке се проверите. Значи на 36.2018 година, бруто надворешни поварувања 5 милиарди и 440 милиони долари, а на 31.12.2017 биле 4,5 милиарди. Значи имате скок за 6 месеци од 920 милиони евра. За 6 месеци, соле, 920 милиони евра имате скок на долговите. А што е направено во меѓувреме, соле? А некој тука ќе ни продава приказни за 4 стана на Нада Груевска. Е, вака, Јане Василев, денес во блиндираното возило Заев ја вози Мерхел. Хе, ама банана држава станавме ние. Завршувајте полека, затоа што имаме слушател друг на линија. Или да го прашам, пас да разговара. Добар ден. Дали ме слушате? Ало, добар ден. Јас сакам да си го искажам моето мислење, немаме ништо... А не сакате да се дебатирате. Нека си го искаже мислењето господинот на другата линија. Ајде побрзо. Само една реченица. Да, ве слушам. Само една реченица. Во право е опозицијата кога бара минимум фер услови за избори. Ако на референдумот се полне акути, можете да замислите што ќе се случува на евентуални предвремени избори. Благодарен и пријатно. Пријатно. Другата линија. Е, вака, господине Стове. Сакам најпрво да ве предупредам. 40 минути помина од емисијата со 20 слушатели. Мислам дека за 4 минути може секој да си го искаже својот став и нема потреба вака да одолговекувате емисијата, бидејќи сакаат полно слушатели да се јават и да го кажат своето мислење. Ова стана диалог на 20 слушатели. Благодарам за забелешката, се прифаќа, продолжете. Имате 2 минути.
час цел. Еве јас да си го кажам моето мислење, што мислам за референдумот и за случаевите од специјалното јавно обвинителство. Прво, референдумот не успеа, бидејќи беше мала излезноста. А зашто беше мала излезноста? Зашто тајно ВМРО да помене ги бойкотира, го бойкотира референдумот, со тоа што јавно не кажува дека се за бойкот, туку сигурно оделе по партиски штабови нивни и го убедува членството да не излегува да гласа, тоа е 100% сигурно. Тоа не сака да го каже, бидејќи доколку некогаш дојдат на власт, ќе бидат изолирана партија, нема ни една од земните членки на Европска унија на НАТО да соработува со нив, бидејќи тие демонстрантно беа да успее овој референдум. Затоа беше референдумот неуспешен со мала излезност, бидејќи партиското членство на ВМРО ДПМНЕ ги бойкотираше референдум, го бойкотираше едноставно референдумот. И сега добро, за нови избори, што мислите? Ке има избори или во парламентот ке се реши? Никола Груевски е криминалец со тапија. Никола Груевски треба веднаш да се спроведе во затвор, бидејќи 11 години ја урниса државата и направи сиромаштија невидена со проектот 2014 и со непотребни купувања на возила и други работи. Не викам само Никола Груевски да оди. И во 90-тите години имаше криминал и криминалци кои правеа, оставија доста луѓе без работа. Мислам на тогашните премиери што водеа државата, Бранко Црвенковски и така натаму. И тие треба еден ден да седнат на обвинителна клупа и да одговараат за своите злодела. Значи, додека никој не одговара, односно не биде спроведен, а сега знаеме Груевски, пак ќе се жалел, па таа процедура ќе се влече уште 2 месеци и да застари делото и да нема право да го одлежи за твор, да одлежи за затворската казна. Што ми има право силна не за застари? Добро, имате ли уште нешто за изборите? Да затвор и да не му се просту и да го врати сите пари што ги краделе. Доколку благодарам за уверенето, поздрав. Друга Лилија, ало, имаме коментари на Facebook, можете, значи на страната на радио мрежа канал 77, а можете и кај мене да коментирате. Убава држава Македонија. Како е можно секој вик исти луѓе да ги држат линиите? 10.000 пати вртам последните месец дена, не можам да го добијам стадион. Не, така е. Барање, некој дали држи линии. Шампиони за полнење на кутиице, ВМРО ДПМНЕ. Тие најдобро знаат и за времето на покојни Борис Трајковски во вториот круг и за Ѓорле Иванов. Најубав јазик македонски. Убава држава Македонија. Пак ја што кажувам, Лисичанин Едо. Тука можете да коментирате, ќе ви ги читам вашите четоте, малку проблематичен, ама ќе се обидам и од него да прочитам нешто. Поштуваме со интервјуата што ви ги споменав, 7 на број. Прво да ја слушаме Катерина Синадиновска, новинер на Капитал. А пред тоа, еве ја пишаната изјава на Вибер од професорот Владо Бучковски, поранешниот премиер. Значи, прашањата се коментар на резултатите од референдумот. Второ, дали референдумот, односно договорот од Преспа, преспанскиот договор, или нивице, како сакате, дефинитивно е мртов, како што вели опозицијата, или ќе ги преживее сите кризи и ќе ги фати роковите. И третото прашање беше, изборите се решение на проблемот или дополнително ќе го искомплицираат и ќе го усложнат. Еве го краткиот одговор на Бучковски. Резултатите го врзуваат ЗАЕВ и Коалицијата за Европска Македонија да го продолжат процесот на имплементација на договорот од Преспа. Над 600.000 гласа за при евидентен бойкот на ВМРО ДПМНЕ е бројка за респект. Јас очекувам договорот да биде реализиран сега со овој парламентарен состав или со новиот по предвремените избори. Зависи од Мицковски. Овој пат е во еден правец и нема назад. Договорот мора да биде имплементиран, Македонија мора да влезе во НАТО и во Европската унија. Тоа е изјавата пишена на професорот Владо Бучковски. Да ја слушаме Катерина Синадиновска од Капитал. Стадион.
била дека власта била изненадена од исходот на референдумот, меѓутоа ако се имаат предвид нивните предходни изјави, инсистирањето на тоа референдумот да биде консултативен, а второ и уште пред да се одржи референдумот и самиот премиер и многумина владени представници стакнаа дека што и да се случи процесот ќе продолжи во собрание. Ако ги има нови изјави предвид, мислам дека тие и самите очекуваа некој ваков резултат. Оној пропишан цензус воопшто не мислам дека очекувале, мислам дека тука не се изненадени ни за тие. Договорот преспански дефинитивно е мртов, како што вика опозицијата, или ке ги преживеа сите кризи и ке ги фати роковите. Да, само што ја прочитав изјавата на грчкиот портпарол на владата Пренакопулос, кој што вели дека договорот е жив. Така да се е прашање на перцепција, веројатно. Договорот не може да е мртов ниту правно, затоа што референдума не е обврзувачки дел во таа насока. Договорот би бил мртов доколку не се успее да се обезбедат уставните измени. Е сега како до тие уставни измени, дали тоа ќе успее да помине преку парламентот тоа гласање, да се обезбеди двотретинско мнозинство или ќе мора да има избори. Изборите ќе бидат решение или може дополнително да го искомплицираат и да го усложнат проблемот? Зависи од нивниот исход. Може да бидат решение, зависи од тоа кој колку претеници ќе освои, може да бидат и компликација дополнителна. Питна е опозицијата како ќе се постави, дали ќе ги бойкотира, дали ќе учествува, ако учествува, дали ќе ги признае конечните резултати, дали нема да ги признае. Мислам дека и да има избори, тие би биле само вовет во едни нови избори кои што би следувале подоцна со парламентарните, затоа што на долг рок политичката ситуација и политичката криза апсолутно не мислам дека со избори сега може да се реши. Од проста причина што најголемата опозицијска партија или не знам најголемата партија воопшто во моментов е сосема дезориентирана и внатрешно во кризи, видите што се случува, си бркаат собствени членови. Треба да се види како ВМРО ќе се реорганизира понатаму, за да може воопшто да стане збор за некакво подолготрајно решение, дали се избори или како било. Можна ли е амнестијата повторно е во оптек како термин? Да, мислам дека предпоставувам дека е. Дали некои повисоки интереси може да го покрие тоа, визави ова што денеска нали потврда на пресудата за Груевски од апелација? Да, мислам дека таа е првената крајна линија преку која што власта никако не смени да помисли да гази. Не знам дали го видовте, Ван Хауте порача дека премиерот треба да ги убеди, а не да ги купува претениците. Од друга страна, пак денес имаме на многу симптоматична изјава на еврокомесарот Хан, кој што вели дека во убедувањето треба да се користат балкански пузрационални методи. Кога вели балкански, предпоставувам сите знаеме што значи тој балкански начин на убедување на претеници. Сакам да речам дека каков и да е тој пазар, дали ќе се работи за, дали ќе се пазарат за функции, за било што, мислам дека амнестијата и воопшто навлегувањето во владењето на правото не сме на памет да им паѓа на власта ни на кого била, затоа што меѓу другото да не заборавиме дека не е само имплементацијата на договорот како еден од условите што Европската унија ги налага, туку и самото владење на правото. Токму во заклучоците од јуни Европа порачува дека Македонија треба да исполни уште домашни задачи, меѓу другото и во расцветување на оние настани кои што се процеси кои што се сега во рамките на специјалното јавно обвинителство. Мислам дека тука воопшто нема простор за дебата, и ако ги следиме јавните изјави на премиерот Зоран Заев, тој го мисли истото. Меѓународната заедница ги истрапи сите можности, целиот свој арсенал, или има алатки интересни кои што дали балкански ќе се нарекуваат, ќе бидат подземни, нема да бидат директни, тајни? Има разни форми на, како викаат, на морковат и на стапот. Не знам до каде е. Не знам што се случува, но ние тајни состаности, какви се пораките кои што се праќаат до 4 очи. Меѓутоа, не мислам дека сите таман работа, мислам ако се толку неинвентивни големите дипломати, големите дипломати детски во своите разговори. Сепак ова е прашање на крај на денот, повторно ние излегуваме на виделината со собствената одговорност како држава, како народ, како политички партии, секој со собствената улога, да видиме колку сме ние созреани, колку ние го сваќаме местото на Македонија во оваа геополитичка игра визави нашите стратешки национални интереси и интересите на останатите геополитички центри. Референдумот сепак, иако е правно, нели цензусот не беше постигнат и не е успешен, да не заборавиме дека 600.000 гласачи, прво во самата програма и на ВМРО ДПМН стои дека најголемиот дел од тие кои што ќе излезат на гласање треба да го поддржат договорот, ако го има и референдумот, да не заборавиме дека 600.000 гласачи сепак достоинствено излегла за едно чувствително емотивно прашање,
се одважија да го дадат својата поддршка. Владата има одговорност кон овие 600.000 гласаци, затоа што од друга страна имавме политички концепт кој што промовираше бојкот и ние не знаеме точно колку тие луѓе се, колку луѓе имаме против договорот. Ние таква бројка немаме. Стадион. Емисија за вашата вистина. Контакт телефон 032-397-707. 032-397-727. Ќе го затворат ли Груевски или ќе се измакне со условна, ќе се измакне? Катерина Синадиновска, новинарка од Капитал, ја слушнавме. Еве едно прашање за неа. Јана Василев, столе прашај ја Катето, каква е таа меѓународна заедница која не признава право на самоопределување на еден цел народ? Какви се тие нивни демократски стандарди? Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден, повторно, че ме слушаш. Овака, со секоја почит на емисијата и на вас, да речеме. Меѓутоа, јас ќе го кажам мојето мислење. И ќе кажам дека повеќе гнасно е и срамно е да разговараме за СДС и за ДПМН. Затоа што во овие 30-тина години видовме дека од голи пистоли станаа цареви, како се прилагодуваат овие код оние, оние код овие, и затоа повеќе не сакаме да се замараме со тие две партии, пошто на едната од тие партии ја од почеток им дам како на деца те капе, те ракија, те возење за Скопје како цареви, а тие беа клошари во Мерцедес. А сега тие се цареви, јас сум клошар. Ама ништо, душата ми остана пак македонска, целта ми е македонска и ич не засекирам. Затоа ќе кажам, краделе тие, краделе овие, краделе тие, краделе овие, ама во доходовноста за државата, сегашниот актуелен, да го речам, премиер и поранешниот, се во проценти 1:100 добри и лоши. Значи, поранешнио, може би и тој нешто лапнало од некаде, дали провизии, дали ова, дали она. Меѓутоа, ово е сега што е, нека каже, како станал капиталист. Нека каже, зашто е толку антимакедонски настроен, оно и другот, бар малку промакедонски така е настроен. Пак ќе речем, и тој лапал, ама нешто и за Македонија мислел. А ово е сега, поголемо душманство, поголема злоба кон самиот свој народ и држава нема во светот, не само во Македонија, него во светот нема. Затоа ќе го повикам народот по илјадити пат, може би. Што ова нема глас? Направиме од Варда наваму партија, македонска партија на светлината, да го повикаме Димитар Апасиев да биде веле раководител. Пошто во таа партија нема да е само еден, ќе биде седум, најмалку седум. Не може еден како Грујо, ние сто пати ја, се јавив и реков, аби повикај го народа дојдеме да решиме, а тој сам попише во пржино што да прави, како да прави, уште тогаш знаел дека ќе се раѓа Север. А тој си молчеше, ама зошто молчел, како молчел, тоа е негова работа, не знам. Добро, според вас Апасиев е решението. Сакам за денеска и за утре да разговарам. Затоа што, еве, сите врвни личности, од влада до академија, како таки, маки, ќерка таму, овој другиот сино таму, онаа другата 300.000 евра на сино. Значи, такви расипани работи повеќе нема да постават ако никне македонската партија на светлината. Благодарам, поздрав, еве една интересна информација од наш слушател на Facebook. Во Бугарија цензусот за излезност на референдум е глас повеќе од излезноста на последните избори. Такви мртви души што никогаш не излегуваат на избори не треба да учествуваат во определување на цензусот за излезност на референдумот. Така беше во Бугарија на последниот референдум за онлайн гласање. Од шетот имаме, ако се обидам да го отворам, каква иронија, не е битна волјата на оние што гласат, туку на оние што седат дома. Добар ден, повелете. Ало, ве слушам, повелете. Добар ден. Поздрав од Куманово. Македонец од Северна Македонија. Уште
odavna. Kako, kako, od severna odavna? Kumanova je severna, nije što sme, istočna, Makedonija. Da, južna, ja sam od istočna Makedonija. Ušte koga se dogovorio, дека треба да преговараме за името во Обединетите нации, јас кажам уште тогаш дека треба да бидеме Северна Македонија и се представувам како македонец од Северна Македонија. Политичарите кои не знаат да гледат 50 години понапред, каде да ја одведат државата, вака работат, како нашите денешни и до сега што ги имавме. Значи, еден политичар треба да гледа малку, многу по-далеко за да биде политичар. За референдумот. Јас на 4 август дадов бројка колку ќе излезат. Промаши за 40 000, кажат дека 70 000 ќе излезат и некаде тука ќе бидат и сите за. Зашто знаев дека ќе има бојкот. Меѓутоа, и ова раководство денешно требаше да знае противната страна што ќе прави. Затоа што спротивната страна знаеш ако излезе на референдумот, референдумот ќе беше успешен со некаде 900.000 гласа за тоа гарантира. Зашто луѓето сега од спротивната страна многу не сакат да излезат, не сакат да влегуваат во очи на нивните со партици, за да не им покажуваат утре кое и што е. Инаку се представам како стар ваморовец од далеку таму, од почеток на... Стар ваморовец од Северна Македонија? Да, тоа е со Северна Македонија, кој сака да сите, значи, не се јавувам прв пат, сите ја вергваме својата. Другиот слушател сака да ве слушате, не го прашаме. Ало, нема билете проблем. Линија. Ве слушам, повелете. Ало? Ве слушам. Ало? Прашање за референдум. Сакам да прашам ја... Погласно само зборувајте. Еве, ја, да речеме, мојата изборна единица само. Гласа 98% за. За. А 2%... Дека да гласа 98% за. Да. За. Е, сега ми е што сме во странство. Да речеме. Да. Тоа го поддржуват, тоа го поддржуват овеа референдумот. Да. А ќе не зема нас како против, како тоа е могуќно. За овој референдум требаше да се направи некои да не може да гласа. Зошто? Па, оне од Австралија не може повеќе да ја сака Македонија од мене. Тоа ја сака таму кога ќе е. Нека дојде овде и нека ја сака. Овде када... да работи, да ја дига ова... Ало? Ама еве, го имате господиното странство, сега го навредувате. Господине, вие сакате ли да гласате, во странство живеете, така? Знаш, пример, фамилија... Веднаш ќе му предложам да се замениме, јас да сум во Австралија, тоа одека, мене, тогаш нема да ми ја треба... Може ли? Кој? Јас сум од Германија, не сум од Австралија. Ало? А, Германија не е странство. А, Германија што мислите вие, дали треба да имате право на гласање ако не живеете во Македонија? Тоа го вели слушател. Јас сум со македонски пасош, јас сум на привремена работа во Германија, со цела фамилија. Децата тука ми се завршили факултет германски во Германија. Со кој е шеф, господине? Со кој е шеф? Со се осетите македонци. Јас сум македонец, велам, македонец од Северна Македонија. А и јас сум македонец. Господине, и вие ќе бидете македонец од Северна Македонија. Нема да бидете од Јужна. Ако се доле од Јужна, ќе си кажете дека сте од Јужна Македонија. Имаме и Јужна Македонија. Јас сум поголем националист од сите. Ги сакам, ја сакам и Јужна Македонија и Источна Македонија. Имам и мал дел во Западна Македонија. 1%. Знаете што е делено? Територија, не е држава делено. Кога ја цртаме Македонија со три крака, нека ми каже некој кога постоела таа држава, кој би увадан? От кога до кога? Да се повикуваме на таа Македонија. Добро, благодарам на слушателот од Северна Македонија, слушателот од Германија, да го слушаме кратко. Имате ли што нешто да кажете? Ало, ве слушам. Овие што зборе, ја едно прашање. Вие дали ме сакате да ме разберете прашањето ми? И имаме, зашто во Германија не се
Де ми е на одмор, да речеме, од река сме ми е, доле. А 98% не сме ми е против Македонија. Прашање најпросто ја прашу. Зашто, зашто викаат од 1,200,000 овие што гласаат не земаат и нас? Некој им е оправдано што не гласаат. А 1,200,000 што не гласа? А така викаат овие васите од опозицијата, што знам од каде. А вие сте за договорот, така, така ли? Оправдано, да. Што го поддржуваат референдумот. Добро, благодарам за увањето. Поздрав. Добар ден, ако имаме друга линија, ако не да продолжиме со интервјуата. Ве слушам, повелете. Видете, лака се, ако разговараме за референдумот, ја го разбрав господина што се јави од Германија, он постави едно деликатно прашање. Он не гласал, ама го бројат у групата на тие што се против. И он праше како може ја да не гласам, а да бидам броен у групата против, без некој да ме праша. Ерче ми, ја ќе го поставам истото прашање. Моите кумови се во Австралија. Но нив ги има на гласачкиот список во Република Македонија. Тие не гласава. И со кое право сега опозиција тие ве бойкотирам, нивните пет гласа ви кажа дека сте тие против кога они не сакува обшто да се изгласа. Или ќе поставам една друга сега теза. Дали Мицковски компанија ви ве бойкотира, знаат у неделата на 30 колку имаше по болниците пациенти? И дали они имаат информација, да кажеме, да кажат од таа бројка на пациенти во болниците, колку луѓе се против или го бойкотирава. Дали се изјаснили како го бойкотираат? Тие луѓе нити им е дадена шанса да гласат, нити некој тишло да ги праша како што стакат, а вамо ги ставате у групата дека тие се у таа група од 1,200,000 што бойкотирале. Ја и до една друга сакам да поставам една тема. Што ќе се случуваше денеска ако Заев пред гласањето решеше да го смени законот за референдум и го намали цензусот? Тоа е едната варијанта. Втората варијанта. Дали? А добро, го нема и тој 40% цензус што го намалија за избора за председател. Беше 50+1, сега е 40+1. ВМРО ДПМН ги негира овие 609,000 гласа, ги прави минорни. Но ако беше, да кажеме, разликата, да беше, да имаше цензус 910,920 да искочева, а резултатот да беше 50,000 разлика. Дали тогаш ще ги прифатеа резултатите од референдумот? Да прашаме. Добре, сега не ги прифаќа ВМРО. Посетишли дена, излезе Николовски, рече дека не ги прифаќа, не го признава овој референдум, резултатите тие 600,000 нешто. Точно, пазете, јас видете се, он не ги признава 609,000 гласа, вика дека се местени и джиджи-миджи таму, тоа што вика оди. Но што ќе правеше ВМРО тогаш, ако беше 2-30,000 разлика гласа за повеќе од тие против, да кажеме, да предпоставиме некоја хипотетичка. Па добро, самите го даравте одговорот, немаше да го признае, па и поголема разлика. Имаме една нереалност, втора работа, не треба да заборавиме, председателот на ДИК кажа дека сите гласачи што беа избришани 2016 година при чистање на списокот, сега се вратени. Ние го имаме списокот од локалните избори што го гласавме. Освен Талат Џафери и Бранко Србенковски. Точно. Сите фантоми што ги имаше во списокот 2016 што беа бришани, сега се вратени во списокот. И тоа треба се да се накото да се прашаме данакот. По мене мислам дека знаете што? Ние сите знаеме дека не сме марсовци. И сите знаеме ситуацијата што е, како е работата. ВМРО ДПМН, сакале некиле, ќе мора да признаеме дека работат за грците. И тоа... Добро, благодарам. Доволно. ВМРО ДПМН според вас работат за грците. Друг слушател, добар ден. Ве слушам, повелете. Ове, ти ово што слушаш, ово, други се ти што не слушаат. Овие што не излагува не слушаме ние, а? Не чиниме, дефетисти, викаше овој од малцинството. Многу беа навредите, море луѓе. Ова држава е на македонскиот народ и припаднаци на малцинството. Што се пиша ни... Не пишува така во Уставот. Уставот и Србите. Како? И Србите тука, сите. Тие беа... И македонците... Скоро што насто беа за да немат. Вели вака, кои не сакат,
се виде пред 30 изнадојдо ците страни од многу што не сака. Па видовме резултатот кажа. Значи, овие што сакаат да одат негде во Европа, во Европа, само не знам во која Европа ќе одат, пошто Европа не е соединета, не е цела. Има, значи, тие што сакаат, нека си заменат од Македонија. Тие што бойкотираа, што не гласа, ке си останат тука и они со кога ќе одат? Со... Сами ке си останат, шо ќе прават? Сега во референдум во Радиево, ако ти извршат, таен да бидете исправен, може ќе речат, Столе, треба да си ојте од Радиото. И ти треба да се поминуиш на наредбата на сите вработени или... Аха, така и за другите, овие што гласа, што не успеа да си одат од Македонија, така ли? Како рече ти? Ја, логиката, вака, како што ви ја разбирам, тие 600 и нешто јари што гласаа за, република, да си одат, така ли? Газда е македонскиот народ. И припадниците кои што живеат во Република Македонија. За гласање треба, ако се работи за Република Македонија, на ниво на внатрешно се гласа тие што живеат во Македонија, па до година дена, да речеме. Има, тоа е за попис, е така. За гласање не е така. Како? Тоа е за попис, така. Добро, повелете, продолжите. Ќе завршам на реченица да ви објасна на овие, на другите, што не им е јасно. Ако имат референдум, а имаше на 30-ти, тој првиот референдум што беше 21-ва година е сега обратно завртен. А за овој референдум требаше да едноставно да го вршат во Република Грција. Затоа што и така гласеш. Договорот што е подпишан, беше подпишан таму во... Mm-hmm. Добро, благодарам за јувањето. Добар ден, учен слушател, па после тоа ќе слушаме две интервјуа. Стефче Јакимовски, Гром и Павле Трјанов, Демократски сојуз. Добар ден, повелете. Ај, добар ден, Македонијо. Добар ден. Па вака, пред се да прашам, каде пишува во нашиот македонски устав дека името државно, вековно, цвето за пишено во Библија, треба да се менува? Каде пишува во нашиот устав дека според уставот наш, името државно треба да се смени? И кога беше во право Заев, кога се калмеше во своите деца... Уставот е менуван до сега, неколку пати. Молам? Уставот е менуван неколку пати до сега. Прашав за името Македонија. Чи, каде пишува дека треба да се менува? Ама во уставот не пишуваше и дека... Вака, лошо ви е прашањето. Во уставот никаде не пишува дека треба да се сменат тие работи што се сменија со амандманите од рамковниот договор. Па се смени тоа по предлог на покојниот председател Борис Трајковски, затоа што тогаш никој од партиите не собра храброст за да не биде предавник, иако го подпиша рамковниот договор, да ги предложи тие амандман. И, меѓу другото, преамбулата е сменет. Порано беше македонскиот народ, сега е Македонија држава на македонскиот народ и делови од албанскиот, српскиот, власкиот... Добро, Соле, Ама се не може да зборувате што сакате. Вие поставувате прашање, јас меѓу другото тоа што го знам, се обидувам да ви одговорам. Затоа што ако нешто не дозволувам во оваа емисија, некој да манипулира и да лаже. Е па да, ако јас нешто лажам, нешто лажам, исто и вие исправете ме. Повелете. Толеј, дали памтиш кога 2001 година, после рамковен договор, кога се јави на постара жена во истава емисија, кај ти беше водител, кога таа плачеше за чинот на велепредавство и ти реше вака, не плачи, смири се, гледање ќе има за јадење. А таа ти одговори, само стоката размислува за јадење и нема чувство за друго ништо. Е сега, сега пак не убедувате дека дај да го смени името Македонија. Вака, добро, не се сеќавам дека така сум рекол, ама колку години поминало тогаш? Па еве, 17, не е важно, зборов ми е, каде пропадали Македонија? Каде границава? Дали помалку македонеци од тогаш? Толеј, до кога? Ако продолжеше војната, дали Македонија ќе обстоеше? Значи, јас истиот став го имам тогаш и сега. Јас мислам дека рамковниот договор ја спаси Македонија. Од нови жртви. Јас прашувам. Дозволи, јас прашувам. Каде е границава?
da koliko vreme ću nubedubate, da smenime himna, da, smeni, da ga smenime i ova znamen. Ne znam da, da priznajme ili rida autonomija, ili pa cijela Makedonija da vidi ili rida. To kaj vi je merkata prašujem, kaj vi je krajot, koji vi, da, ja prašujem. Koji vi bara da priznajete ili rida? Ама и то ќе биде следно, е, ова нема мерка. Нема мерка, зајав мерка има, тој кажа, рамки нема. Значи беше во Швейцарија ке ти нали најекстремни албанци му рече: "Луѓе, не треба да има". Кажете ми кое е решението? Рамките ќе ги рушиме, цела Македонија ќе ви дам да значи, да се организираме. Ја сум обичен човек, вие сте Христијан Мицковски или Зоран Заев. И јас сум неупатен, ве прашувам, господине Тале, кажете ми кое е чарето? Да земам пушка во рака, да се бориме, да се обидеме да ги убиеме сите албанци или они да не убијат нас и еднаш за секогаш да расчистиме. Или ќе постои Македонија, или нема да постои. Кажете ми, кој е чарето? Вие сте Зоран Заев или Мицковски? Еве, лажете ме, што сакате правете? Знаете кој е чарето? Пред кооперација седам и вие доаѓате да ме убедите во нешто. Ја ме прашувам, зарад гласам за вас, кажете ми што ќе правите? Доле, дозволи сега, значи. Тоа не дозволи сега, значи, повеќе од пола моја јавување ти избаруваш. Сега да ти кажам, еј, наспроти војување и војни има мир во, во Македонија. Албанците имат максимални права, но Заев и СДС, за да бидат власт во Македонија, ќе ветат и некои работи што самите албанци не ги бараат. Значи, албанците ни во НОП како балисти, ни како терористи во 2001 не бараја, во, има во Струмица службен јазик албански. Да, па и сега не бараат, Бетале. И сега не бараат, Бетале. И сега не бараат. Не бараат во Струмица, во Штип не бараат. Не бараат. Епа сега, море, знаеш шо? Ке се лажеме ли сега? Тие не бараат, точно е, тие не бараат, ама Заев и СДС. Ама Заев им дава, така ли? Слушаш, еј, тие не бараат, ама Заев и СДС, за да бидат власт, ќе му понудат, ќе му дадат, ако треба и дома во секој дом на СДС, дека да биде службен јазик албанскиот, и тоа ќе му го дадат, само да биде власт. СДС да биде власт Заев. Добро, кажи за референдум, окей. За референдумот? Да му кажам една работа на овој братов Лјупчо, дека душмани му се македонци, со македонски пасош од Мала Преспа, кој има своји домови во Ресен, во Прилеп и Локаде. Дека тие се проблем ако гласале за Македонија, како македонци. Но зошто не му се проблем косовари, 150.000 населени во СФР, сега сигурно 200.000 намножени, плюс други косовари кои добиваат државјанство овие години и кои некни... На референдуму идеа река автобуси од Косово и гласаја за нивна кауза. Ти не гласа за Македонија, ти гласа за кауза нивна. И го потрошува овој референдум со менување на името Македонија и со обезличување наша Македонија. Зошто Заев ги крија од јавност тие уставни измени? Што има во тие уставни измени? Ти знаеш кажа... што има во тие уставни измени? Значи не го бранам Заев, Никола Димитров 10 пати. На памет и јас ги научив. Ченот 4 ќе бидат. Едниот е за гаранција за територијата, вториот е за диаспората. Дали, машки, како човек значи, кој живееш многу подобро од мене во Македонија, со повисоки плати, со поубав живот, се имаш од Македонија. Кога еден ден ќе застанеш или ти од СДС да застанат против Заев, против водство на СДС, кои се... И тој е проблемот, што добро не ги кажа, тие уставните се плашеа, многу лоша тактика. А после последната недела, последните денови почна да ги кажуваат, ако внимателно слушаше Димитров, која беше гостин во оваа емисија, ги кажа тие уставни измени. Јас сум виновен, ако сам Заев кажа дека не кажуваме во јавност уставни измени, за да не влија на изборите. Од друго ќе гласаат на референдумот. Па може позитивно ќе гласаат. Може би. Му помогнале на Мицковски на овој начин. От и ако се добри уставните измени, ќе беше 800.000, например. Може би и вас ќе ме предомислеа да гласате за. Доле да кажем што може... За Груевски. За Псенјава негово, за пресудава. Замислете, СДС има лидер аболициран криминалец. Прима сам кажа некаде 20 милиони евра капитал, кои не се на негово име. На негово име Заев нема ништо капитал. Се на сопруга, деца, татко, мајка. Значи, зошто Заев не става капитал, пари, негови милиони евра на свој име? Оти си има мулата на капата, знае дека е криминалец и дека еден ден тие пари ќе му се отземат. Зато ги става на име на име на черка таму, на син, не знам, на сопруга, на татко, на мајка. Втора работа. Зошто Заев, свој другар, криминалец, осуден во 2015-та, условно, на 4 години затвор, нели, прв човек сега нели, на Новосело, го предложи за кандидат за градоначалник. Ако бил толку честен, нели тој... Да, тоа е вистинското прашање.
А значи, сега си дал оставка, го исключили от партија. Ако бил таков, требало да не го кандидира, да. А имаш тука одговор, порака од еден слушател, зошто Заев префрла имот на другите членови од семејството. Многу добро учи од Груевски, кој што сите станови на мајка му ги префрил. Абе, Груевски немал фирма, па да ги оценува сите бизнисмени во Струмица и во Македонија. Тој беше советник на српска влада. Значи, советник на српска влада. А ти да бидиш советник на влада во друга држава, тоа се големи пари, плата земања. Ваш значи, бил премиер 12 години. Епа, добро, зошто тогаш, да не кажа, становите се, мој не е проблем. Но, значи, заработил пари. Дали имаме слушател што сака да разговара со тебе? Добар ден. Ајде, ека повели. Ало? Ве слушам. Јас не сакам да разговарам со Тали, јас се служам се сонови, јас ги сакам моите јуќи. Сакам да го спомнам малце Јучо. Да го спомнам малце Јучо. Кој се Јучо? Малко Јучо, ти во време на ВМРО, лукаше по Груевски. И Груевски беше со душа човек и те остави на работа нонстоп. И пак лукаш по него. А Заев, кој е зловен и канибалист и криминалец, мене кој сум за Македонија нонстоп и бранам се на македонском избрка од работа. Значи, која е битна разлика меѓу Заев, уништувач, криминалец, предавник? Ај, достоп, ќе не скрата двата. Ај, достоп. Чека, тале, имаш ли решение? Вака, тале. Тале, имаш ли решение на работа? Остај го сега, ќе не скрата двата. Тале, имаш ли решение за работа? Тале, дали имаш решение за работа? Едно име имаме, добро. Браво, Тале, поздрав, ама не ми одговори на прашањето решение зашто немаш. Повелете другата линија. Е, вака, прачтали, зато по една минута не држат двајцата, а они на оној првија му дадае колку што сака. Ама втор пат те пуштам сега. Мене? Втор пат те пуштам. Мене? Не е да. Точно. Не е точно. Јас само сакам да се надоврзам на полицајците на Лјупчо. Знаеш како, дечкото сварно добро ги разбира работите, меѓутоа ајде ги образложиме, пошто тоа е едносмерна улица во овие работи. Значи вака, покушава за да се направи фалсификација, направи далеку пред ова. Дали се сеќавате дека за тие поделените дневници или награди беше растуено ДИК? Така. Кога се јави Бели. Бели го фати глата за дека поделиле нешто поќе пари, меѓутоа што се напри тогаш? Ова од сигурни извори ти кажам. Точно е Лјупчо дека вратени се избришаните внатре во тој список. Ги вратија внатре и та ДИК ја растурија и пуштија дома. И е формирана нова ДИК која што трае 6 месеци. Кај што се чудеа сите по телевизи зошто трае 6 месеци. Е сега, тие мислеа дека Мицковски ќе наседни на што со како што наседна во 2004-та кој да беше Груевски, дека тој ќе го постави прашањето. А јас на Весна му кажав уште пра 2 месеци, ова е точно, дека цел Штоски се изигра околу прашањето. Затоа што прашањето го диктира ритамо. Ако Мицковски паднеше во Штосо да праша кој е за Република Македонија, достани тој и тој име, старото име, тогаш цензусот ќе му одговараше на СДСМ, затоа што ќе беше огромен. Мислите дека ќе навлезат во тоа стапица. Меѓутоа, Мицковски издржа. Заев беше принуден, дури првата варијанта беше да настапи активно прашање. Така се сеќавате. Па мораше вака да настапи. И мораше тој да го брка цензусот. Значи, што е многу посложено. И са тука се поставуваат прашањата, логичките, затоа што ги кажа, ова не важи. Како успеа Мицковски со ќутење или со тивок бойкот да убеди две третини од Македонија, а овие другите за подобар живот, повеќе пари, готово ќе живееме како што треба, не успеа да уберат многу поќе. Тоа ти е исто како да праиш свадба и да му се лутиш на свадба зашто не дошле гости, поќе од другата страна, а твоите не се дојдени. Фактички... Добро, благодарам за јувањето. Ебе, пуштив интегрално, а зборувате 2-3 минути. Значи, следува во стадион, ни останаат тие снимките, Стефче Акимовски гром на тие три прашања. Коментар на референдумот, дали е мртов или ќе преживее, и изборите дали се решение или дополнителна компликација. Стефче Акимовски гром и Павле Трајанов, Демократски сојуз, да ги слушнеме, а последни веднаш и новинарот од КОХА, Лирим Дулови. Режија.
стадион. Што посака Зоран Заев, се доби. И локална, и централна власт која што не ја заслужи, кого побара од странство, сите дојдоа, колку сакаше пари потроши, како сакаше референдумско прашање. Тако си направи, го исклучи председателот на државата и исклучи опозицијата. Очигледно дека сега, после сето тоа, референдумот му е неуспешен. Значи, покрај спротивствувањето на опозицијата и на председателот, сега има под себе и народот кој е скоро 1.200.000. Договорот од Преспа е дефинитивно мртов, како што вика опозицијата, или сепак ќе ги преживее сите кризи и рокови? Како може да биде жив кога тоа што посака Зоран Заев и неговата клика за да го направи ова предавство не успеа во тоа, како може натаму да живее, која што, како што реков, значи подршка и меѓународна, и подршка финансиска, и власт, локална власт, цела, комплетна локална, цела парламентарна власт и така натаму, јасно дека договорот е мртв. Изборите се решени или може дополнително да ги искомплицираат работите? Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз ги доведува Република Македонија во ќорсокак. Ние сме практично сега 10 јануар 2016 година пред да се поднесе Никола Груевски оставка и да се формира пржинска влада, па опозицијата и денеска е во дилема, ќе оди на избори, нема да оди. Значи ние сме во иста ситуација од пред две години. Секако според мене изборите ќе се разрешница и нема друго прашање. Јас и претходно кажав дека 30 септември е отпочнува процесот на делегитимирање на власта на Зоран Заев и СДСМ и практично тоа треба да се заврши на овие вонредни парламентарни избори. Многу мина, може би се чудат, Јакимовски што беше жестоко либерален со широки погледи на политиката, сега некако премногу десно настапува и премногу близко до Русија, до Москва. Човек кој што беше жесток поддржувач на Европската Унија, на НАТО, сега не може да го препознаат. И само една реченица ќе кажам, од вашите поддржувачи кои што ги повикува албанците да не излегуваат на референдумот, затоа што ако Македонија, ако успе референдумот и ако Македонија влезе во НАТО и во Европската Унија, тогаш тоа ќе значи крај на нивните сонови за голема Албанија. Кои се тие наши поддржувачи? Пернар, например. Пернар не е наш поддржувач, тој е пратеник во Хрватскиот парламент, далеко тоа дека е наш поддржувач, а глупостите за Русија и така натаму ги спомнуваат и разговараат само они кои што се немаќни, кои што немаат аргументи, повеќе да кажат за политиката која што очигледно дека е пропадната, за политиката која што дефинитивно се одроди од општеството, од народот и секогаш кога ќе се во криза и на немање на аргументи ја спомнуваат Русија. Не знам зашто ја спомнувате Русија. Нити Русија интересира, нити мене ме интересира Русија, мене ме интересира само просперитет на Република Македонија и Македонија да се работува со секого, а не да се ставени како на коњите кои им се става она, како се вика, оглавот, за да може да гледаат само напред и на нас македонците да прават од нас будали. Па ве молам, Австрија за 4 години има 21 милиарда руски инвестиции. Председателот Путин иде на свадба кај австријската министерка за надворешни работи. Во последниве 5 години во Грција колку има руски инвестиции? Кој купува руски грчки пристаништа? Кој прави хотели по Грција и така натаму? Зашто само нас не прават овде будали дека ние треба да бидеме поголеми католици од папата? И ништо повеќе, јас сум поборник да ги тргнеме розовите на очи и да не може Бели и американците од нас да прават будали. Ништо повеќе тоа. Нити Русија, нити Америка. Јас сум за Македонија. Стадион. Господин Трјанов, и ви имате интересен став. Се може да се случи и експертска и што сакало да биде, што се бара. Меѓутоа, прво да помине договорот во парламентот. Па, мислам дека најавите за одржување сега на предвремени или ворни парламентарни избори, дека нема да разрешат политичката криза и во која што навлегуваме и може да навлеземе и во една посериозна безбедностна криза, да се дестабилизира државата. Се абсолютно сметам дека изборите не треба сега да се одржуваат никакви избори, без разлика што резултатот укажува на можна победа и зголемено парламентарно мнозинство, али не 80 сигурно како што би требало да се случи за да помине договор. Значи, таа опција е за сега неизводлива.
За мене резултатите покажуваат дека процесот треба да продолжи во парламентот и треба менаджирање на тој процес, треба се вклучат сите политички партии и треба се разговара со раководството на политичките партии. Може да се разговара во парламентот, парламентарците меѓу себе, но пред се мора да се постави диалог помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ. Може би во почетокот на пониско ниво да се припреми одредена платформа, стратегија како ќе ја движиме државата напред и на крај се разбира дека да се одржи на лидерска средба што ќе финансира таа со стратегијата која што треба се направи. Значи, Македонија има национален стратешки државен интерес, тоа е можно побрзо да ги деблокираме евроинтеграцијските процеси. Значи, ние сега повторно ги блокираме комплетно, во устава на една широка меѓународна поддршка која што имаме, која што нема да биде бесконечна и треба тоа да се објасни и на граѓаните, но објаснувањето треба да тргне од политичката волја дека сега се работи за иднината на Македонија. Ако сега ја блокираме, тогаш мислам дека последиците ќе бидат кобни за перспективите на сите граѓани во овој Држава. Значи, вие предпоставувате дека овие ставови категорични на ВМРО ДПМН дека договорот е мртов, дека никој од пратениците нема да гласа, па бараат и подпишување заклетви, не се толку сврсти дека низ преговори можат да се испеглат? Мислам дека таа најсилна карта во Балканот е блеф. ВМРО ДПМН е во тешка криза. Значи, во тешка криза и тамо ќе има процес на расплујување. Сега навидом има некаков облик на консолидација, затоа што резултатите од изборите партиите сакат да ги приграва за себе, да се партизира, да речеме, тие што гласале, односно тие што не гласале. За референдум, да. Дека тука, да, тие што не гласале, сакат ВМРО ДПМН да прикаже дека тие се нивни гласачи, така натаму, што абсолютно не е точно. Па ниту пак СДСМ може или другите партии што сме дел од таа коалиција да тврдиме дека тие 6000 гласале исклучиво по партиска основа. ВМРО ДПМН мора да се отрезне раководството, да сфати дека не го руши референдумот. Ја руши иднината на оваа држава на идните генерации, руши иднината. И да седнат на крај лидерите да узбидат дека нема друга перспектива освен имплементација на договорот со Грција. Ако имаше друга перспектива, до сега и јас ќе промовирав и ќе се залагав за друга, меѓутоа нема таков фум во државата што ќе рече, добро сега, ола не оди вака, ќе понудиме нова алтернатива што значи иднина за Македонија. Така да мора да се вклучи ВМРО ДПМН на раководството на оваа иднина. Мора да направи дисконтинуитет за тоа што било до сега, да го тргне влијанието на поранешното раководство, ако сака да обстане. Беспротивно, и тие ќе платат висока цена, но апсолутно не е битно дали некоја партија ќе влезе во криза, ќе се распадне. Битно е дека сега влијат многу негативно на проевропските процеси. Само кратко да завршиме, дали таа цена може да го вклучи, да ја вклучи и амнестијата? Апропо денешната пресуда потврдена од апелација на поранешниот премиер Груевски. Јас сум против било каква амнестија за било кој. Сите за оние што се води постапка и за нив не е подобро да завршат една судска постапка, ако има елементи, ако има докази, некој одговарат, ако нема, некој биде послободени. Нека заврши овој процес. Целокупниот процес, понатаму ќе се видат сите можни аспекти како ќе се движат и работи. Но таа партија што ќе се залага за амнестија на корупцијата, на криминалот, на тешките облици на криминалот, бидејќи криминалот е зло со кое треба се справиме, мислам дека таа партија нема перспектива. Ако се случи сега парламентарно мнозинство да гласа за амнестија, нити јас и било кој во оваа држава повеќе никош нема да поддржуваме политичар или партија кој што го легализирала криминалот, кој што ја влече државата 27 години назад. Меѓу другото, затоа што сме високо криминализирана држава во ваква состојба. За амнестија апсолутно не треба да се разговара, камоли да се подготвуваат некакви алтернативи. Денек, то добро да ги ослободиме овие, ама ќе се гласа за останалите ламани. Никош да не се гласа, но амнестија не треба да има. Стадион
Емисија за вашата вистина. Брза, прецизна и квалитетна услуга. Сечење на ласер во ПАП Охрид. pap.com.mk. Лакелуски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Лирим Дулови, новинар, собственик на Коха. Господине Дулови, очекувани ли беа според вас резултатите од референдумот или има одредени изненадувања? Овие резултати не беа очекувани, сите се надевавме дека ќе имаме некои 800 000 гласа за, но сепак, јас не се согласувам со некои тврдења на опозицијата дека референдумот е мртов, сепак за него гласаа 600 000 граѓани на оваа држава, а против беа едно малцинство кое што се заскри зад бойкотот. За жал, ова раководство на ВМРО измеѓу прозападната иднина на Македонија во НАТО и Европската Унија, таа се одлучи да се заскрие зад ајварот. Ке видиме во деновите што следува што ќе се случи, дали има пратеници кои нема да подкрепнат на тесно партиски интереси на поединци во ВМРО, кои во овој историски момент се одлучија да се поиграат со иднината на сите нас. Како новинар, имате ли нешто интересно како информација? Еве, се сретнале веќе Ахмети и Мицкоски. Заев не сака со Мицкоски да се среќава затоа што барањата му се неприфатливи и залудно да се среќа. Па, немам информација во однос на таа средба се уште ништо, но јас пак се надевам дека јас не гледам излез на од оваа ситуација во предвремените избори или да го гледам на некоја широка договор меѓу сите лидери и само така можеме да најдеме начин како да ги искористиме овие историски моменти, имајќи во предвид и роковите кои што излегуваат од договорот со Грција. Мислам дека е потребен широк консензус, тој требаше да се постигне пред да влеземе во овој процес, но еве, мислам се пак не е точно тоа да се постигне и сега. Значи изборите не се решение, тие дополнително би искомплицирале работата. И евентуално некоја широка коалиција на сите проевропски во која што нема да има етнички бои, туку сите на едно место. Изборите нема да ни го решат проблемот. Иако ако стане неминовно, тогаш треба да се проба и таа варијанта. Но тоа мислам дека ќе не оддалечи и ќе не разедини и повеќе. На едната страна ќе видат прозападните сили, додека на другата тие што се против, кои нема да можат овој пат да се сокријат зад ајварот или зад одбраната на така наречени национални интереси. Мислам дека сепак договорот мора да се постигне на маса. За оваа цел јас би платил било каква цена. Македонија мора што поскоро да ја фади последната шанса да се спаси од сите лоши сценарија кои што сепак се нацират на тоа регион пак. Последна информација ова денеска потврдена пресудата за поранешниот лидер на ВМРО да помине премиер долгогодишен Гуревски. Па нели во принцип ние не треба да ги коментираме судските одлуки, но не знам, не ми е баш ситуацијава толку јасна и во однос на ова пресуда. Моето лично мислење дека е за вакво дело, например, не би требало да постои никаков судски процес. Но, еве, судот мислеше поинаку и покрене таква иницијатива, но за Мерцедесот мислам е глупа обвинение и се после тоа мислам е, според мене, е нелогично. Инаку за другите тела, мислам дека да, има зашто да се обвини и Груевски, неговата владеашка партнатура. Кога... Но ова беше ептени смешно. Кога зборувате за цена, значи таа цена е толку висока што може да опфати и одреден вид на амнестија, или може да се разговара и за тоа? Па, ајде да видим малку се по-реално. Дали постои можност Иванов уште еднаш да повтори одлуката да ги аболира сите пред да му заврши мандатот. Значи, тоа постои. Е, сега, ако тоа постои, најверојатно и ке се случи... Зошто да не биде искористено за повисоки цели? Така, тоа ви е логиката. Повисоки цели, тоа ми е логиката. Стадион. Стадион. Емисија за вашата истина. Еве ги слушнавте. Стефче Кионски, Гром, Павле Трејанов, Демократски сојуз и Лирин Дулови, Коха. Остануваат уште интервјуата со Љупчо Ристовски, Интегра, професорот Ристовски, Ацо Кабранов и Сашо Ордановски.
Добро утро, повелете. Или добар ден, најточно. Ве слушам, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ало, ме слушате? Ве слушам, ме слушам. Да, заборавив да се го чистите ме роден ден, на 4.27. роден ден ни беше. Не можам да се изначудам на вистина такви двојни аршини да се прават. Значи, и Европската унија кон која се стремиме, ние божем. Значи, во Каталонија е неуспешен, овде е бил успешен, така? Со полнење на кутии, со невидени притисоци, да се прогласи нешто црно, да се прави бело, тоа е стварно нонсенс, невидено нешто во светот, и некој да ми го кажувал, тоа не би поверувала. Што се однесува исто така, не можам да сватам и не можам да ги разберам луѓето, како може по секоја цена во ЕУ и НАТО? Зашто постојано кога се водеше кампањата ни пропагира што би, биле предобивките за ЕУ и НАТО, зашто не кажа уставните измени? Или за тоа беа, за тоа што ако се каже, а тие, не верувам, освен албанците и другите малтинства, немаше никој да излезе. Затоа што не може по секоја цена да се менува името на државата, да се обезличиме како народ. Ние фактички ќе останеме, ова, тоа е веќе и самото име имплицира. Северот на Македонија. Значи, ние сме северно од територијата што сега они си ја викаат Македонија, а ние македонците како мнозински народ ќе не избришат, и со тоа ќе биде за секога затворено македонското прашање. А значи, сите други малцинства што се во одржава, ќе си остана тоа што се, а мнозинскиот народ ќе биде без, не постои, значи. Нема да постои ни македонско, ни македонец, ништо. И замислете како може луѓево, ја не можам да се изначудам, па дали размислуваат дека тоа е голем греб прават со тоа? Па како може, мислам дека предците ќе се превртуваат во гробовите, а идните генерации ќе не проколнуваат? Па како може ти сам да решиш да се обезличиш? Па тоа е нешто невидено во светот. Не постои такво нешто до сега. Благодарам, другата линија. Имаме коментари доста интересни. Арна Учиња. Не, мојте да навредуват. Албанци, лепче ви даде Македонија, плукате по неа. Екрем, вели, абе, тале, да си нормален, би имал жена и деца. Оставете го сега, тоа и тоа се лични навреди. Павле Багабонт. Стефче за премиер. Одма друга порака, Стефче уште ли не е во АПС? Само професор Апасиев и никој друг. Исклучи ги овие националистите. Дај бе, тале, стртија плочата, доста веќе досаден си. Националисти, престанете, според вас ќе јадеме камења, ама ќе бойкотираме и нема да излегуваме на избори. Што имаме друго? Добар ден, повелете. Ве слушам, фонија. Намалете го радиото или компјутерот без азика, како не следите. Би сакал да дискутирам во врска со темиве што ги постави, например, за ова, конкретно за премиерот бившиот, што народот го фактички излажа дека украл 5 милиарди, 6 милиарди, а вамо го судат за банални работи, за го судат таму за некои изборни проневери, го судат за некој мерцедес таму, што ја знам, што не... Тоа се, значи, нема веза од милиарди, од врски и од големи пари, а ваму народот го замајува, значи, прво. Како друго, Бучковски беше осуден таму колку време, Бучковски, ја не знам дали беше во затвор, дали не, али вие го спомнавте дека ќе ви биде во интервју или во нешто во... Не, прочитав, пише на изјава него, да. Да, изјава, тоа и така. Значи, не може државата со два аршина да се води, и не може без ред, без крај да се иде од едно на друго, за тоа што ќе ни пропадне и ова што до сега го имаме. Значи, док не се постави еден ред, док не се, мислам дека работите по ред да се терат. Не може да се гласаат за таму
некои измени за албанците, зборам за некои си таму договор од кај беше ова, а ваму не се знае колку процента се во Македонија. Не може да се, да се води референдум кога се знае дека неуспешен референдум, не, како ќе го правиме тоа се бело, а ако го е црно. Док не се, мислам дека у Македонија, док не се стави еден ред и док не идат работите по ред, само ќе си тонеме и ќе си имаме воредни избори и ќе си народот тоне, функционерите, они немаат гајле, пошто они сигурно се на добра нога и добри пари, така да они не ни согледуваат што народот издржат, нема како живе. И... Благодарам за јавањето, поздрав. Друга линија. Ало, ве слушам. 032-397-727-397-97. Ало? Ве слушам, повелете. Не знам што се случува. Би ги замолил тие што ги чуваат линиите да ги остават. Слушател, знам дека имаме. Се исклучил. Добро, тогаш Јуп Шаристовски. Интегра, да го слушаме. После тоа, Ацо Кабранов. Главен и одговорен уредник на Ерен телевизија. Уреднички брифинг има емисија. Да ги слушаме Ристовски и Кабранов. Стадион. Господине Кабранов, еден ваш коментар околу референдумот, конкретно околу резултатите од референдумот. Да бидам искрен, мене ми е тоа очекувано, бидејќи 900 и колку беа таму, 1000 е стварно цензус, е стварно нереално. Убеден сум ја и јас како и многу други дека во Македонија нема 1.800.000 вкупно жители со се деца, а камоли со право на глас, но тоа е работа на институциите, зашто не го средија тоа предходно, толку ли е сложено и дали мора баш со попис или можеше да се интервенира поинаку во избирачкиот список. Инаку ви реков дека јас на така висок цензус, а сите знаем и секој ден во медиумите има дека се одлеваат многу луѓе од Македонија, заминуваат на работа, млади, цели фамилии си одат, дека таа бројка од 1.800.000 е нереална. И навистина, искрено, не очекував цензусот да биде постигнат. Така да, некако ми е онака, жал ми е што не успеат, морам да бидам искрен, бидејќи тоа е единствениот испрен пат по кој Македонија треба да се движи кон НАТО и ЕУ, но верувам дека ќе ја поправиме грешката. Според вас, преспанскиот договор е дефинитивно мртов или ќе ги преживее сите кризи и ќе ги фати раковите? Па ја сакам да бидам оптимист, не сум од оние што велат дека преспанскиот договор е мртов. Договорот и цела меѓународна заедница и на крајот на криштата и 610.000 и од Македонија граѓани потврдија дека е окей, и јас мислам дека е окей, и мислам дека сепак ќе ги преживе сите овие турбуленции околу тоа и дека сепак не е мртов. Дали новите избори се решение за проблемот или дополнително ќе го искомплицират и усложнат целиот овој процес? Па добро, изборите, сигурно нови предвремени избори, сигурно дека не се најсретното решение, бидејќи прво, граѓаните се изморени веќе од избори, референдуми, па избори, па ќе имаме после председателски, и тоа е и трошок за државата. Државата тогаш кога кампањата и кога предизборие практично стои во место и излегува дека ние постојано стоиме во место во тие изборни кампањи, во исчекување, во гласања. Така да не мислам дека е најсрекно решение, но во случајов очигледно е дека е единственото за да излеземе од ова и да пробаме да ги стасаме роковите за НАТО, за добивање на датум за Европска унија. Стадион. Подадена во ситуација, резултатите отсликуваат една стаменитост на нацијата, отсликува дека нивната желба и порис за членство во Европската унија, за членство во НАТО има граници. Значи, границата е достоинството на нацијата, достоинството на или на националниот идентитет и континуитетот на она вековна борба на македонскиот народ за национална слобода и за своја држава. Но резултатите исто така покажува дека веќе и кај меѓународната заедница
настанува отрезнување, дека не можат по методите на притисоци и по методите на закани, дека нели после нас потоп, деме како не го искористиме ово со референдумот, ке пропадне се, сепак има една граница која што нити и не смеат да ја преминат, а она граница на пристојноста во притисоците на речеме нација како што е македонската. И оттука, ако внимателно го следете сообщението на Пентагон од, ми се чини, доста на понеделникот, покажува дека Соединените Американски држави овој вакуум, нели од неможноста да влеземе веднаш во НАТО, да станеме членка на НАТО, ке го пополнува со зајакнување на и онака силната позиција на американското присуство туку, односно со сврсти билатерални одбранбени релации со Република Македонија. Тоа е фактички оној модел на Countervail Alliance, за кој што јас говорам подолго време. Ми се чини дека Македонија ќе биде почитуван и респективен фактор. Токму заради резултатите од референдумот се гледа една раздвиженост кај соседите, едно охрабрување кај сите останати нели помали народи во соседството и така натаму, дека сепак на таков начин со брутално притискање и со злоупотреба на реал политиката во случајот со Македонија не дава резултати на начин на кој што тие очекуваа. Секако македонскиот народ никогаш не се откажа од неговата идеја за членство во Европска унија, од идејата за членство во НАТО, нема ни да се откаже, но меѓународната заедница ќе мора да сфати дека тоа мора да го направиме на достоинствен начин. Професор сте, политичката историја не познава или многу ретко термин што го употребивте — политичка пристојност. Да, ама не е тоа смислата на политиката. Знаете, имате политика според Макијавели и имате политика според Бог и Божјата правда. Дали може да зборуваме за пристојност? Еве, Сирија се случува, се случи Ирак, се случуваат жаришта кај што тој збор саме фантазмагоричен. Да, разбирам, стандардите на меѓународен план и во општењето во меѓународната заедница помеѓу легитимни суверени држави, значи како субјекти кои што имаат политички суверенитет, мора да се подигаат постепено. Прочем, тоа е и смислата на постојањето на тие меѓународни организации. Вие не можете да имате... Не, за каква пристојност може да зборуваме, која е хашката пресуда, ништо не ни донесе. Не се почитува. Тоа е оно за кое што говорам. Тука нема пристојност, знаете. Во ситуацијата со Каталонија, референдумот од 46% за Брисел е неуспех, а во Македонија со 34% е успех. Чи тоа се тие двојни стандарди? Ама, ако јас и вие така размислуваме, одма ќе не наречат политички наивци или просветители, не, или религиозни, не знам, месии. На една меѓународна конференција јас им забележав директно на Брисел. Вие имате двојни стандарди во однос на Македонија. И еден од нивните представници стана и ми вели welcome aboard. Значи нема ни да очекувате што викате вие пристојност во таа насока. Стандардите се двојни, или прилагодете се, или терете се по својот пат. Тоа е бруталност, тоа не е коректно и не е согласно Божјата правда. И оттука јас велам, нели денеска промовира две книги. Едната беше Демистификација на догмата, каде што Божјите начела и мерила определуваат многу, не само исходот во животот на поединецот, но и исходот на нации и држави. Нема просперитетно и прогресивно општество ако не е засновано на вредности. Вие се сеќавате за време на НАТО бомбардирањето 99-та, кога НАТО фрли бомба и доле загинаат цивили и тоа се погоди албански цивили на Косово. И знаете што рече Джейми Шеј, тогашниот портпарол, вели: ние со најдобра намера ја фрливме бомбата. Но ние ќе се бориме за нашето, ќе се бориме за Божјата правда, ќе се бориме за други мерила и стандарди во политиката и можеби тој процес ќе почне токму од Македонија. Ако тоа не се случи, ќе чекаме уште 27 години, има катаклизмични проекции, прогнози. Дали преспанскиот договор е дефинитивно мртов или ќе преживие и ќе ги фати роковите? Видите, потребно е едно ресетирање да се направи на целиот процес. Потребно е со една, јас се велам, антивирусна програма нова да ги отстраниме штетните елементи од процесот. Е да, ама чија да биде таа? Касперски, рускиот или некој американски антивирус? Не, за американски, за прозападен. Немаме ние ништо со истокот. Внимавајте, на движењето бойкотирам, му се налепи една гарнитура која што има за мене контроверзна стратегиска ориентација, што е сосема легитимна во било која ситуација. Но доминантно македонската нација е свртена кон Запад. Нашата диаспора е на Запад, во западните развиени демократски просперитетни нации. И сега тука ние имаме едно двојство, емалција поделивме нацијата повеќе од потребно за банални работи. Ми се чини со едно мало ресетирање на процесот и со отстранување на овие штетни елементи и од самиот договор и така натаму,
меѓународната заедница веќе ќе мора да ја почитува волјата на македонскиот народ. Изборите дали се решение за тоа или дополнително ќе ги скомплицира? Не, сега, изборите има проблем. Социјалдемократскиот сојуз така брзопотезни избори за 45 до 60 дена, согласно закон, но се свести дека пржинскиот договор подразбира 100 дена техничка влада и технички премиер, тоа значи оставка на сегашниот. Да, пржино е закон, а 45 до 60 е устав. Пржино закон и тоа се коси едно со друго. Од тука, ако сакаат по закон, ќе мораат да го почитуваат тоа од пржино. И тие 100 дена, фактички, после ќе имаме 45 до 60 дена, некаде се поклопуваат со председателските избори март. Април, што не одговара пак на меѓународната заедница за брзо потезно решавање на ситуацијата. Значи, ние пржино го внесоме во закон и сега ќе мора да се оди согласно законот. Според вас нема шанси во парламентот да се предомислат некои пратеници? Дефинит. Па под смртна закана се мислам. Ова е сериозен процес, не е играчка. Дори веќе имаме колебање и ке пратеници во Социјалдемократскиот сојуз. Значи, еве сега да имаме избори, нова влада да дојде, повторно неќе имаме ние двотретинско мнозинство и тоа џабе не бил целиот процес. Нема распоредот на силите во македонското општество. Ние си го кажавме нашето. Сега меѓународната заедница треба да си ја санира штетата што ја направија самите. Стадион, емисија за твојата вистина. Контакт телефон 032-397-707 032-397-727. Ги слуштавме Кабранов и Ристовски. Абе, Кабранов, ти си веќе во дебела пензија. Александар Максимовски коментар. Ристовски човек на мест, вели Максимовски. И мери. Немојте да зборите глупости. Ве знаеме колку сте за Македонија и за нацијата. Се виде, 101 сменивте нација, бугари станавте за парче хартија. Сега плукате, се правите патриоти, плукате против албанците. Албанците се слобод на Македонија, а вие зборувајте и понатаму. НАТО плюс ЕУ плюс Соединените американски држави, крвопролевање. Тоа се коментарите на Facebook. Добар ден, и уште едно интервју имаме. Повелете. Ало. Ве слушам. Оле, полесно Трамп ќе го добија, не од тебе се добија. А не знам, сите забележуваат дека вртат. Што се случува, не знам. Имаме 3-4 телефонски линии. Дали некој ги држи постојано? Како некои луѓе толку лесно добиваат? Не знам. За мене е тоа необјаснимо. Повелете. А Ван Чарсов е на линија. Поливач, а прашањето ви е зошто не успеа референдумот, така ли? Или зошто успеа, зависи кој како го гледа. А, да, некои вигат дека успеал, да. Епа, а моје мислење е ова. Значи, повеќе немаме гласачка машинерија, ни тука ромите, ни тука албанците. Значи, изјава дека тоа време помина. На кој да му верувам? ВМРО да помене, вели дека има фалсификат. Овие 20 години, сепак нешто, мислам дека има и позитивно, не се негативно. Значи, луѓето веќе размислува со своја глава. И јас сметам лично дека има многу албанци што разбра дека ова не се базира на нешто здраво, дека овој договор е, да не речам, голема превара. И тие исто, како и ние, ја се рачунам во тие што се трудат да бидат верници, и тие мислам дека исто така размислуваат, дека не би сакале они да излегуваат за нешто што нема добро да му донесе, не на само на албанецот, ни на македонецот, они и за нас размислуваат, а они ако беше така, уште многу поодамна ќе се побунеа, да речеме, ако беше тоа само нивната цел, Европска Унија, НАТО, уште кога можеше они да се побунат и да речеме на ВМРО да растурат, нели, ова власта, може да излезат од коалиција, многу одамна можеше тоа да се направи. Меѓутоа, сепак има нешто што се вика народ и волја на народот и народна свест, и не случајно некои го изначуваат, вика народот, вика и Бог. Значи, како народот ќе каже, значи така Бог кажува. Добро, Ванчо, благодарам за јавањето. Слушател, друга линија, немаме уште многу време. Имате право тие што забележувате, премногу простор на тие првите два троица слушатели им даровме, ама како загревање. Добар ден. Ало? Ве слушам.
Не слушате? Да. Да? Алло? Да, во програма сте. Дай, подава до Тали от Прилеп. Тали, значи, много работи и стало и смени. Дори не го примя, се вика на работа, не знам дали го примя на работа, не е невитни. Скоро, по празника, го не смета сръбските ева и пиячки в Прилеп ще дадат. Сега каде, защо, што се смени кај Тали? Продава се, што продава Тали? Не ми јасно. Ало? Добро, освен за Тале, друг став имате ли нешто? Не. Тоа за референдумот? Отиде возот во Кукурус, не би река се. Одше возот во Кукурус. Така се види. А, не, не ја би верават. Благодарам. Добар ден, ало? Ве слушам, 032-397-707-3977-27-397-717. Ако ме слушате, повелете. Ако не, да завршиме со интервјуата. Сашо Ордановски, новинар, печат на неделата, му се вика емисијата на Еден телевизија. Ајде, Сашо. Ќе беше подобро да има повеќе. На сите кои што сакаат да гласаат во овој многозисто изгласаат позитивен референдум. Преспанскиот договор постои, ова е дефинитивно мртов, како што вика опозицијата, или ќе ги преживе сите кризи и ќе ги фати роковите? Во Македонија нема дефинитивни опции и варианти. Треба се причека и да се види што точно ќе се случи. Јас мислам дека преспанскиот договор секако дефинитивно не е мртов. Дали тука, читајќи го она во колумните што го пишувате, ќе биде пресутно таа будожер или андерграунд, како да наречеме, активност на силниот меѓународен фактор, кој што до сега очигледно не е доволно употребен? За Македонија ниједно важно прашање не е решено без употреба на мускули на еден или на друг начин. Според тоа одговорот е да, ќе биде потребен уште еднаш притисок, затоа што македонската држава, македонските граѓани во историски ситуации знаат да имаат дилеми. Не е прв пат, директно дека во последните 30 години, тоа секогаш било така. Господине Ордановски, имате интересни согледувања, меѓутоа сепак сте спокоен, велите ништо дежаву ева. Во Македонија, како што рековте, ништо не се случило по полесниот пат. Дали и сега тоа треба да го употребиме или навистина треба да се исплашиме од тие катаклизмични некои прогнози и проекции? Јас првосто мислам дека Македонија е на една раскртница, на крстопат. Што ќе одбере да прави понатаму, ќе биде она што не може да се каже дека ќе биде натурено од надвор или дека ќе биде натурено од внатре и така натаму. На крајот на криштата, јасни се позициите, нацијата е поделена, на крајот на криштата, која опција ќе превагне, ќе одлучи судбината на другата половина на граѓаните и, за жал, во Македонија не се усвоја да смата и консензус 30 години по важни прашања и не верувам, како се гледаме ни сега, не се усвоја да се направи консензус, но една релативно јасна, да кажам, опција која стои на располагање. Според тоа, нема неодговорни, нема неинформирани во смисла на тоа што се случува и оние кои што одбраве не да бойкотира, туку да абстинираат, ќе мора да поделат судбината која што ќе им се одреди од оние кои што одбраве да учествуваат на политичките процеси. Во што повеќе верувате? Парламентот да се среди работата со таков еден вид притисок или изборите? И дали изборите ќе олеснат работата, ќе бидат решени на проблемот или дополнително ќе го искомплицираат целиот процес? Треба ви кажам, не се бавам со тој тип на верување, се бавам со анализи. Мислам дека анализите се се уште отворени, сите опции се прилично отворени. Кога ќе се направат опциите, а знаете како е, немам потреба предвидувам нешто за што ќе се знае во текот на наредни дена. Така што ќе видиме, ќе дочекаме што ќе се случува, а тоа врз основа тогаш на она што се случува, ќе ги правиме дополнителни анализи за тоа што ќе бидат последиците. Ова со Груевски денеска потврдата од апелација, да беше порано ќе влијаеш или мораше вака да биде? Јас мислам дека ние се боревме за тоа да во Македонија без политички притисоци и интервенции се гради нова правна држава. Таа правна држава има своја логика, таа е спора, таа е неефикасна, таа е оптоварена со милион проблеми од минатото и така натаму, но ја не би сакал да живеам во држава во која повторно некаков премиер ќе има моќта со телефонски разговори да нарачува пресуди, да нарачува обвиненија, да нарачува затворски казни. Според тоа,
Ако се случише пред референдумот, ќе каже дека е тоа притисок за референдумот. Ако се случи по референдумот, секако ќе се каже дека е тоа притисок заради резултатот. Ако се случи на лето, ќе кажат зашто е топло. Ако се случи на зима, ќе кажат затоа што студи. И така натаму. Добро е ако во една правна постапка, во која сите страни имаат иста шанса да ја докажат својата позиција, доаѓаме до судски решенија кои што ќе бидат судски валидни. Верувате ли во можноста да една широка коалиција во која што ќе бидат сите етнички политички елементи кои што се за Европска и за НАТО Македонија, на пример, и кои што го поддржуваат договорот? Се е можно, но таква широка коалиција може да се направи само заради решавање на евроатлантската интеграција. Па според тоа, ако тоа може да се направи и пред да има потреба таква коалиција, зашто да се прави коалиција? Затоа што оние што се против евроатлантските интеграции велат дека не се тука за да дојдат на власт, туку се тука за да одбранат принципи. Според тоа, како е смислата да се прави голема коалиција, кога и сега тоа може да се реши без големи коалиции? И што би правила таа голема коалиција? Пак треба да гласа во парламентот. Така што, знаете како оваа држава се е можно, меѓутоа политички погледнато е делува нелогично. Освен ако не се направи трговија, голема коалиција која што ќе реши ситуацијата на евроатлантските интеграции за некакви специјални интереси на опозицијата која би влегла во таа коалиција, тие специјални интереси не може да бидат ништо друго освен амнестија на обвинетите за тешки, тешки антидржавни криминали во Македонија. А чи угоре, високо, удолу, длабоко. Благодарам. Како и во последните 130 години. Стадион. Што стана со гласот? Имаме реакции на Facebook. Оваа емисија 50% не ја слушавме. Гласот час се појавува, час не се појавува. Ништо столе за следната емисија, стегни ги тие техничарите. Не знам што е работата. Имаме и прашања што стана со подкуп. За крај, слушател, ако го имаме, ако не, јас да ви кажам, режија, слушател немаме. Требаше со слушател, ама е кој ќе го чека. Го има слушателот? Ако го има, да го пуштиме. Бриши, биши. Нема крај. Значи, ви оставив можност, колку што имаше простор, имавме 7 интервјуа, требаше и во живо некој да вклучи, меѓутоа, еве, Новаковски, нека ми прости, наредната сабота се надевам дека ќе го вклучиме, затоа што ова со дик, тие заврзламите што ги спомнав на почетокот, нема да исчезнат, ќе бидат актуелни во текот на оваа недела, што е пред нас и ќе се знаат многу работи. Веројатно, еве, веќе Ахмети со слушнавте во разговора со Дулови, се слушнал со Мицко, се видел со Мицковски, веројатно пратеници со пратеници разговараат, веројатно Заев со некој се договара нешто, разговара Мицковски со некој трет, странци нешто пуштаат, пратеници, голуби, писмоноши и така натаму. Ке биде почисто овие денови пред нас што се оваа недела. Разговаравме за референдумот, разговаравме за изборите, за договорот, за куриерски пресудата, имавте можност се да си кажете и во нашите интервјуа имаше различни мислења, беше спомената амнестијата, најголем дел се категорично против амнестија затоа што ќе се измести целиот систем, тогаш нема да има крај како ќе може некоја нова политичка гарнитура да не инсистира пак на собствена амнестија, ако веќе тоа се случило, значи мора еднаш крај да се стави. Тоа е нивниот став на поголемиот дел од интервјуираните кои што се против амнестија. Меѓутоа има и такви кои што велат дека повисоки интереси за во прашање, договорот треба да се изгласа и не е недозволиво во таа цена што треба да се плати да не се вклучи и амнестијата. Па дури има и предлог, јас да сум Заев, еве ќе ги прочитам. Би реков вака, предлагам закон за обшта амнестија на се што се случило во времето на владењето на Груевски, но под услов пред условно да се усвои законот, предходно пред да стапи во сила законот да биде изгласан договорот од Преспа. Ова е се, почитувани слушатели, почитувани гледачи на интернет, коментатори кои што испративте ново коментари и забелешки. Се слушаме наредната сабота, во истото време, од 10 до 12 часот. Со вас беше Столе Наумов, Владо Младеновски од другата страна,
Лазе Малинов и Владко Кралев.